Бронзениот од Европското првенство во кикбокс кое се одржа во Билбао, Шпанија, делчевчанецот Мики Ивановски, утре во Варшава, Полска, го има својот професионален меч во К1 дисциплината против полјакот Камил Рута. Надпревар како дел од двомечот Полска-Македонија на DSF кикбоксинг челенџот. Ивановски во полските медиуми е представен како една од европските звезди на овој спорт, додека ниту Ивановски не остана со комплименти до својот противник, кој што во дисциплината К1 е државен првак во Полска. Тој е еден од најдобрите репрезентативци на Полската федерација. Има доста победи. Досега има освојувано, како што знам, највише прави места таму во негова дисциплина. Ивановски верува во својата подготвеност, тренираше во изминатите месеци пол за да може добро да му се спротистави на полскиот кикбоксер. Со тренер работевме негде пред месеци пол, тоа не е кој знае колку време за спремање, но јас цело време интензивно тренирам, така што овој месеци пол со мојот тренер работевме секој ден. Тренирав на Сабајле вечер. Мислам дека сум доволно спремен и очекувам да го победам. Инаку утре во Полска свој настап ќе има и делчевчанката Кристина Стојчевска, родена 1993-та, која што за противник ја има Дорота Годзина. Тие ќе се надпреваруваат во К1 дисциплината, а ова ќе биде петта професионална борба за Стојчевска. Што се однесува до Мики Ивановски, ова ќе биде одличен надпревар тој да се подготви за светското првенство, на кое што логички репрезентативецот треба да ги покаже своите квалитети и европскиот медал да го претвори во светско злато.